Добар ден на сите представници на медиумите. Денешната пресконференција е всушност во организација на спортскиот центар на Универзитетот Гоце Делчев. И на денешната пресконференција ќе презентираме дел од идеите и активностите кои што ќе бидат организирани на 27 март, а тоа е еден голем проект кој што се нарекува со велосипед на факултет. Денес на пресконференцијата е се присутни и раководителот на спортскиот центар, професорката Билјана Попевска, студентот од информатика Андреј Здравев и доцент од факултетот за образовни науки кој што се активисти во овој проект и всушност се активисти на велосипедизмот како алтернативна форма и спортска активност. Всушност станува збор за еден проект кој што сме во организација и со Велосипедската федерација на Република Македонија, каде што се планирани промотивни активности на велосипедизмот како алтернативна форма, како превозно средство со кое што може да се заштити средината, но и како една активност со кое што сакаме да прерасне во една традиција и омасовување на спортот и на сите заинтересирани граѓани кои што ќе сакат да се вклучат. Преземени се неколку чекори и станува збор за активност која што ќе започне на 27 март во 11 часот, на која што се поканати сите граѓани, сите рекреативци, сите здруженија, сите професионалци кои што ќе се вклучат во оваа трка, и веќе сме во контакт, имавме состанок со директорите во предучилишните и основните училишта во Штип, каде што од нивна страна се преземени неколку чекори и во заедничка координација се обезбедени околу 200 учесници од предучилишно и основно образование. Во тек сме и разговори со Велосипедската федерација, каде што сите лиценцирани велосипедисти во Република Македонија ќе се вклучат во овој проект и ќе земат учество во надпреварувачкиот дел. Станува збор за лиценцирани велосипедисти кои што ќе се вклучат со категории под 13 години, над 15 години, кадети и жени, јуниори, мастерс и сениори. Трката ќе биде со почеток на Площад Слобода и ќе се врти околу централното градско подрачје, тоа е околу реката Отиње. Значи, повеќе кругови, на почетокот е замислено да има едно дефиле во кое што сите учесници, каде што очекуваме една голема масовност, може би повеќе од 500, па дури и повеќе учесници, бидејќи видат од отворен карактер, да се вклучат во оваа активност и заедно со велосипедите да направат едно дефиле од два круга околу реката Отиња, тоа е некаде околу 3 километри стаза. Веднаш по тоа ќе започнат најмалите, предучилишно и основно образование до трето отделение, значи деца на возраст од 5 до 9 години, кои што ќе имат еден мал рекреативен и надпреварувачки карактер од почеток на Площад Слобода до првиот мост, гимназијата, и се враќаат назад. Тоа ќе биде некаде 300 метри стаза, каде што после тоа всушност ќе започнат рекреативните надпреварувачки трки и лиценцираните надпреварувачки трки. Очекуваме огромна поддршка од вас како медиуми, очекуваме поддршка од студентите. По некакви најави се очекува да учествуваат повеќе од 200 студенти. Во оваа прилика и на тој ден всушност ќе се основа и универзитетски велосипедски клуб, кој што ќе биде во целосна организација, координација и спонзорство на Универзитетот Гоце Делчев. И тој клуб ќе го водат студенти, професори, вработени на универзитетот, но и други млади луѓе кои што ќе сакат да се вклучат во велосипедскиот клуб. Изработен е промотивен материјал, направен е видеоспот, подготвени се флаери, летоци, пропаганден материјал. Тука во оваа прилика би сакале да дадеме и голема благодарност на општината која што ќе се вклучи исто така во оваа организација, таа ќе помогне во делот од овие активности. Професионалните велосипедски клубови обезбедени и спонзор, Кожувчанка ќе биде генерален покровител на оној спортски пакет кој што ќе го добијат сите спортисти, каде што ќе бидат промовирани рекламните материјали и сите учесници ќе добијат одредени промотивни материјали, броеви за настап, мајци, вода, други освежителни пијалоци.
Од страна на универзитетот се преземени и други активности, а тоа е тој ден да се промовираат и неколку културно забавни активности, каде што се планира да настапат познати локални музичари, групи, музичката академија, филмската академија, ликовната академија со своји активности и на некој начин да се збогати културно-забавната програма, значи еден настан од 2 до 3 часа кој што ќе се случува тој ден од некаде 11 до 14 часот. Повеќе студенти ќе бидат вклучени во делот нова активност како технички лица, како редари заедно со Велосипедската федерација. Од страна на Велосипедската федерација и Министерството за внатрешни работи и универзитетот ќе бидат обезбедени сите оние други услови, технички услови, бележење на патеката, поставување на траки, факултетот за медицински науки ќе има учество во делот на потреба од прва медицинска помош доколку има потреба за таква, доколку се најдеме во една таква ситуација. Така да тоа се во кратки црти, активностите кои што ќе бидат преземени. Денешната пресконференција е прва, во текот на следните десетина дена ќе имаме пресконференција заедно и со Велосипедската федерација и со Обштината, но денешната пресконференција е повеќе како најава и подготовка на сите оние кои што ќе сакат да се вклучат во оваа активност. Исто така направена е веб страница само за велосипедската трка, каде што можат онлайн да се пријавуваат сите заинтересирани граѓани, за да имаме отприлика некаква бројка на учесници, заради координација со рекламниот материјал и сето она кое што ќе се случува, бидејќи ако се вклучат повеќе од 500, може би повеќе граѓани, тоа навистина ќе биде еден момент кој што понатаму планираме да прерасне и во традиција, но во соработка со Велосипедската федерација да прерасне и во традиционална меѓународна трка која што ќе се реализира во Општина Штип, а која што ќе биде во организација на федерацијата и на Универзитетот Гоце Делчев. Доколку имате некакви прашања, ќе можеме да одговориме на се. Јас сега ви сакал да каже нешто и раководителот на спортскиот центар во делот на она како ќе се вклучат студентите, а тука се и студентот и доцентот Цацков, кој што понатамо всушност ги преземат обврските на универзитетскиот клуб. Благодарам, професоре. Универзитетскиот спортски центар како промотор на спортот и на спортските активности на универзитетот активно ќе партиципира во организацијата на велосипедската трка, вклучувајќи ги активно и студентите во целиот овој настан. Моментално во наставата по спорт и рекреација овој семестар се вклучени околу 600 студенти во 8 наставни центри и ние очекуваме дел од нив да се вклучат активно во целата оваа трка и во целиот овој настан. Дел од студентите ќе се вклучат во рекреативниот и во надпреварувачкиот дел, а дел од нив како волонтери ќе помагаат во техничката реализација на самиот настан. Покрај студентите активно учество ќе земат и спортистите кои што во рамките на Универзитетот Гоце Делчев, односно тоа се студентите од студентските екипи, како и професионалните спортисти во клубовите на универзитетот, односно тоа се екипите од во кошарка, одбојка и во пинг-понг. Овој настан има големо значење за спортот, за студентите, за универзитетот, меѓутоа и за градот Штип воопшто. Целта и идејата е преку истиот да ја афирмираме идејата за активна и рекреативна физичка активност, меѓутоа при тоа зачувајќи ја природата и собственото здравје. Идејата е да ги споиме здравото и општествено корисното, односно да се движиме, да се рекреираме и да заштитуваме околината и средината. Благодарност до Велосипедската федерација на Македонија, која што за напорите да го афирмира овој здрав спорт за човекот и за природата и да ги споиме и рекреативното и професионалното во еден единствен настан. На крај нашата идеја и нашето мото е да се движите за здравје, за доброто на нас и на природата, а идејата со велосипед на универзитет е првиот чекор кон остварување на оваа цел. Од тука ве очекуваме за активно партиципирање во целиот овој настан. За сите учесници во делот на надпреварувачкиот карактер на оваа манифестација ќе бидат обезбедени соодветни награди и признанија, дури ќе има една поголема лепеза на награди која што ќе се доделува и на најмладите, на учениците, на децата од предучилишните установи, но и на други учесници кои што ќе се вклучат во оваа манифестација. Ќе бидат обезбедени исто така и овие целните капи, каде што точно ќе се знае каде ќе биде стартот, каде ќе биде целта, и се она кое што всушност ќе треба да доликува на една добро организирана спортска манифестација. Во однос на формирањето на клубот, кој ќе биде формиран непосредно по
Трката за мене се важни два момента, тоа се надевам дека најпрво ќе го достигнем оној квантум кој ќе биде необходен за формирање на тој клуб, а токму нели ова промоцијата на ова трка е во функција на тоа. По формирањето на велосипедскиот клуб, секако приоритет ќе биде соработката со останатите велосипедски клубови во рамките на Македонија, секако регионално. Искуство кое студентите се надевам дека ќе го стекнат, ќе биде навистина прекрасно доживување за нив, бидејќи само по себе велосипедизмот и сето она што го носи е навистина интересно доживување. То едното, а второто за мене особено е важно и како момента тоа е подигнувањето на свеста на останатите учесници во сообраќајот, дека сепак и велосипедот е дел од сообраќајот, сообраќајна култура која за жал кај, ете, за нас е зборам и локално и регионално е исклучително ниска, така што апелирам на сите оние учесници во сообраќајот да почнат да го третират велосипедот како, ајде така да го кажем, рамноправно средство за сообраќај и се надевам дека акцијата секако ќе биде успешна и понатаму ова нема да биде наша последна средба, туку акциите и понатамошните планови кои ќе ги имаме, ќе ги споделуваме со вас. Со велосипед на факултет, голема велосипедска трка на Универзитет Гоце Делчев. 27 март, 11 часот, площад Слобода, Штип. Рекреативци, надпреварувачи, млади велосипедисти и деца. Бидете активни, вклучете се во трката. Пријавете се на ugada-velosiped.mk. Да се грижиме за собственото здравје, да ја заштитиме животната средина. Универзитет Гоце Делчев, Штип.